Разочарани от досегашните обявени материали, на кои ясно се гледа како актуелниот градоначелник Зоран Заев ја продава општина Струмица како да е предмет на распродажба, но и по неговите напорни и тврдоглави влијанија за дестабилизација на Македонија, но и непризнавањето на гласачкото тело на Република Македонија. Ние како коалиција за подобра Македонија ќе продолжиме да ја браниме слободата и демократијата на државата. За таа цел од денеска и натаму ние остануваме на ова место додека Зоран Заев не ни ја закаже седницата која подолго време е како наше барање, а на која ќе ни даде објаснување за неговото сумнително работење и како знак на морален чин да поднесе неотповитлива оставка на функцијата градоначелник. Затоа, господине Заев, апелираме да запрете со негативната кампања која пропагирате против Република Македонија и македонскиот народ и да се вратите во Струмица да дадете отчет за вашата злоупотреба на функцијата како градоначелник на општина Струмица.